Некогаш голем број на тезги, полни производи, раздвиженост, добра побарувачка и одлична заработувачка, задоволни и купувачите и продавачите. Денеска преполовени и празни тезги само по возрасни граѓани. Полека изумира и пазарот во село Облешево. Продавачите од Облешево и околните села велат дека нема исплатливост, нема народ за да се трошат производите, иако цените се достапни за секого. Дополнително се намалува производството, оти нема кој да работи. Младите не сакаат да се занимаваат со земјоделие, па останале само повозрасните. Имаше тезги, може да имаше од 42 до 47, са и 20, 50, 50. Други пазари веќе ги нема. Па нема и кој да купува. Гледам дека на пазаро нема домашен патлиџан, од нашето поднебие нема пипер, имаше сабајле нешто тук там по 10 кила некој донесе, па полето е 70% пустелија више. Никој неќе да работи. Се старите останаа, младите испобегаа. Катастрофа, катастрофа. Ја имаше еден декар оранжери, од еден декар се денарија. И до години тоа ќе го нема. Нема народ. Па нема пари народот, шо? Слаби. Кој те продаваме, нема. Шо продавате вие? Зелка, краставици, патлиџани, компири. Од дека сте? Јас сум од Спанчево. Младите избегаа, никој не работи, неќе да работат. Неќе. Шом не работи народот, знае дека ќе биде поскапо. Нема, младите не работат, старите изумроа и така те донесел си, не можеш да продадеш, ќе врнеш, ќе фрлиш и тоа е. Нема. Нема луѓе, се пензионери, нема, млади нема. На ова место некогаш постоеше и сточниот пазар. Денес само празен простор кој потсеќа на едно добро време. Стока нема, а нема ниту кој да купува. Крупен и ситен добиток се можеше да се најде на едно место на сточниот пазар во Облешево. Денеска стојат само паркираните возила.